повеќе од 25 години, гасот е стигнат во Скопје. Меѓутоа, не се користи во домакинствата. Се играат со некакви тендери кои што се со неверојатни тешки барања за тие што ќе го изградат. Од фотоволтаични централи може да имате енергија во текот на денот, во текот на летото, во текот на ноќата, мора да имате некој енерген што ќе го балансира целиот систем. Многу фалби, малку реализација. Во периодот од 2014 до 2023 година се потрошени над 150 милиони евра. Крајот на газификацијата не се гледа. Државната ревизија со низа забелешки за изградбата на магистралните газоводи и по изминати 13 години не се целосно завршени. Дел од нив не се ставени во потреба. Отсутствува и долгорочен план за развој на дистрибутивен систем на природен газ во државата. Користењето на обновливите извори е во експанзија. Бараме одговори дали доцнеме со газификацијата, кога ќе почне изградбата на интерконекторот со Грција, колку користењето на природен газ придонесува за почист воздух. Во ова издание на само прашај и за газификацијата на Куманово. Останете со нас. Функционалниот газовод во држава е изграден во 90-те години од минатиот век. Се состои од еден магистрален газовод кој се наоѓа на источната граница кај Деве Пајр и се протега преку Крива Паланка, Кратово и Куманово до Скопје. Неговата должина е 98 километри, а заедно со блок станиците и приклучните места за разводни газоводи изнесува речиси 130 километри. Вкупната должина пак на градските газоводни мрежи изнесува речиси 80 километри. Државниот завод за ревизија утврдил дека во периодот од 2014 до 2023 година се потрошени 156,4 милиони евра за изградба на магистралните газоводи, а притоа тие не се во употреба или се недоградени. Изградбата е завршена комплетно. Мислам, градежните работи завршија многу одамна. Но треба да се напомене, не е точно тоа дека се гради три децении, мислам. Изградбата започнала во 2018 година, иако договорите биле подпишени во 2016 година, но имало големо задоснување, бидејќи не се почнало експроприација на време. Тоа сме го објасниле неколку пати и тоа некако придонесе за одолговлекување и за крајот на градбата. Мора да признаеме дека процесот на експроприација беше главната причина за одредени поместувања на роковите, а знаете дека фати тој период на пандемија и тоа имаше големо влијание, бидејќи одредени институции комплетно беа парализирани и секако не можеше да се врши голем притисок, бидејќи во тој период имаше потешкоти и во институциите, и во самата, во самите решавања на тие приватни имоти, и секако дека тоа придонесе за одолговлекување, но мора да се каже дека ние максимално се залагавме и навреме, мислам, според таа динамика што ја одредивме после завршување на експроприација, тоа беше завршена комплетно, мислам, целата делница од Клечов се до Битола е комплетно завршена, делницата од Скопје, Тетово до Гостивар е комплетно завршена. Во моментов се прават законско пропишаните постапки за ставање во употреба, потребните тестирања. Јас се надевам дека многу брзо сите овие делници ќе се стават во употреба и конечно сите тие региони ќе имат пристап до природен газ. За делниците кои не се изградени, ревизорите утврдиле постоење на залихи на материјали и резервни делови со вредност од приближно 1,6 милиони евра, кои се набавени пред 2019 година и не се користат. Со што се доведува во прашање потребата од нивна набавка, како и можноста истите да бидат застарени и неупотребливи. Тоа станува збор за таа опрема што беше предвидена за средно притисната мрежа во Скопје и тоа беше во времето кога Гама беше посебно, а НЕР беше посебно. Мислам, после спојување ние ги средивме сите тие работи и секако дека одредени количини мора секогаш да сте на резервот и зависи од има одредени проблеми, да речеме, во тие градски мрежи и мора да имаш опрема за брза интервенција на терен.
Експертите по енергетика велат има апсолутен застој во гасификацијата. Според нив, голема грешка е што одамна не се направи дистрибутивната мрежа до домаќинствата. Застој има во изградбата на гасоводната мрежа на магистралните гасоводи низ Македонија. Главниот гасовод што е изграден од граница со Бугарија од Деве Бари па до Скопје, тоа е направено пред околу 25 години. И поврзани се во главном големи потрошувачи од индустрија и некои јавни објекти, ама некои. А дистрибутивна мрежа не е направена, воопшто не е почната. Почнати се понекогаш постапки, тендери и така натаму за избор на партнер кој што ќе биде дистрибутер, кој што ќе ја гради таа мрежа и ќе стопанисува со таа мрежа. Меѓутоа, таа постапка се уште не е завршена и не знам, јас не сум информиран дали скоро ќе заврши или нема да заврши. Се играт со некакви тендери кои што се со неверојатни тешки барања за тие што ќе го изградат. Да биде јасно, дистрибуцијата, како што доаѓа време, особено за големите градови, кај што има веќе пристап, гасот, тоа се Скопје, требаше да биде на крај во Штип, потоа да отиде Битола, гледаме дека се доцни и причината е само дека не се превземат активности да се донесе желба. Не се тоа, тоа се пари, но ќе се вратат. Бидејќи енергијата во киловат газ е поевтина од енергијата во киловат час електрична енергија и тоа за 2 до 3 пати како единица на енергија. Главниот гасовод од кој што доаѓа од Бугарија, тоа е руски газ, до сега се трошеше, е почна 1990 и некоја, а почна со употреба, значи, 1998. Значи, повеќе од 25 години гасот е стигнат во Скопје. Меѓутоа, не се користи во домакинствата, например, се користи само кај некои големи потрошувачи. Тоа е огромна грешка. Знаете, Скопје е еден од најзагадените градови во светот во грејната сезона. Сега, последниве 2-3 месеци, имавме среќа, беше релативно топла зимата. Иначе да беше студено и грејање во полнек, чак пак ќе беше Скопје загадено на врвот на светската ранглиста. Тоа е една голема грешка што не се направи дистрибутивна мрежа одамна и за полно објекти и за домакинствата. За граѓаните то нема во некои делови на градот нема да биде економски оправдано, затоа што треба да вложат доста средства во инсталации за да може да користат газ. На пример, ќе кажам дека е оправдано во град Скопје да се донесе таква дистрибутивна мрежа како Радишани, како Црниче, како Козле, кај што имаме индивидуални куќи, во кој што има индивидуален систем за грејење, котли кои што се досега на течно гориво, едноставно преминуваат на гасно гориво, седен горелник се менува, им се намалува двојно вложувањето во трошоците за затоплување на домовите. Во стратегиите за енергетски развој донесени низ годините била предвидена изградба на термоцентрали на природен газ. Во период на енергетска транзиција, овој енергенс мора да се користи за производство и на електрична и на топлинска енергија. Македонија има стратегија за енергетски развој. На секој 5 години се прави таква стратегија. Јас се сеќам уште пред 20 и повеќе години. Во тие стратегии беше предвидено да се изгради термоцентрали на газ да се изградат. Тоа комбиниран циклус. Значи и за производство на електрична енергија, истовремено и производство на топлина, која што ќе се користи за топлификација на град Скопје или во друг град, ако се гради за тој град. Значи во тие стратегии имаше задача да се изградат такви термоцентрали, односно скратено кажано тето, една таква тето имаме, меѓутоа таа не е изградена од државата, таа си е приватна инвестиција. И такви централи требаше до сега да се направат најмалку 2-3, најмалку. И за Скопје да се комплетира,
бидејќи нема доволно во Скопје и за и електрична енергија, нели во државата нема доволно, и за грејење. Меѓутоа и други градови се загадени, Тетово, Кавадарци, Струмица, Битола. Значи, може во такви градови исто така да се направат такви тето постројки. Требеше, а може и сега да се направат. Во Македонија мора да има газ, период на транзиција, тогаш тој треба да се користи генерално за производство на електрична енергија. Но не само за електрична енергија, него во така наречените когенеративни постројки. Тоа значи, во исто време произведуваме електрична и топлинска енергија. Со тоа двојно се користи енергијата која што е содржана во природниот газ. Куманово 2006-та ја развива дистрибутивната мрежа за природен газ, но за целосна гасификација се потребни 300 години. Локалната самоуправа со субвенции ги стимулира граѓаните да се приклучат на газоводот. Бенефитите на овој енергенс ги користат и јавни институции и приватни компании во градот. Драган Јаневски од Куманово 7 години со природен газ го затоплува домот. Високите сметки за струја биле присудни да искористи можноста што ја нуди јавното предпријатие Куманово газ. Во 2017 година за приклучок на дистрибутивната мрежа платил 800 евра, а поставувањето на топловодниот систем го чинело 1500 евра. За инвестицијата не се двоумел. Вели дека добро пресметал оти со текот на времето ќе биде исплатлива. Енергетската ефикасност на куќата ја подобрили со нова фасада. Сега плати и помали сметки за користењето на природниот газ. Предходно правев комбинација се грејење на струја и на огревно дрво. Значи, дневната просторија каде што престојував, ја загреав на дрво, значи со камин и тогаш, пошто станува збор за голема просторија, доста инвестиција има во инвестирање на дрва за една грена сезона, а во овие другите соби, значи она пригревање со електрична енергија, зборам за дечјата соба и за спалната соба. Откако воведовме газ, значи стана друга работа. Зборам за тогашните услови кога цената на газот беше 23 денари за метар кубен, беше доста исплатлива инвестиција, нормално почнавме да грееме целата куќа. После го прекинав известен период затоплувањето со газ, затоа што беше енормна висока цена и еве од минатата година пак почнавме, значи да се загреваме на газ, веќе некаде може да се поднесе оваа цена што е. Значи оваа година со цената на газот кој што е 55 денари, значи во ред, значи можеме некако да излеземе со сметките за газ. Со истиот проблем се соочили менеджментот на Домот за стари лица Зафир Сајтов во Куманово. Оваа јавна установа исто така користи газ за затоплување, но пресметките покажале дека лани во декември годинава во јонари поисплатливо им било да се префрлат на нафта. Практично ние не сме загадувач во општина Куманово, освен на би го избил тука периодот нели ковид кризата и еве кризава сега што е со Украина, кога имавме еден мал период од 2 месеци кога бевме принудени да се грееме повторно и да се вратиме на нафта. Значи од 2011 година наваму институцијата како таква значи се грее на едно еколошко ефикасно гориво и кое што е како такво рентабилно и исплатливо за самата институција. Пред кризата со природен газ во 2022 година платиле 30 динари за метар кубен од овој енергенс. Сега цената е двојно повисока, но и натаму е поевтино за затоплувањето на објектот со природен газ отколку на струја. Ние сме институција која што е прва во Куманово, која што е приклучена на газоводна мрежа и тоа е значи од 2011 година и можам да ви кажам дека придобивките се и те како се чувствуваат и значи тоа е дефинитивно една добра и полезна работа од причина што веројатно од првиот момент кога се приклучени тогаш драстично се намалени сметките за нели за грејење. Куманово е првата општина во државава која од 2006-та почна со гасификација. На мрежата се приклучени 30 правни субјекти и 198 домаќинства. Општината доделува и субвенции за приклучок. Лани за прв пат средства одвои Министерството за економија, но кризите ја зголемија цената на енергенсот, а го намалија бројот на потрошувачи. Минатата година сите наши потрошувачи
кои ги имавме 98 се приклучија на природен газ и станаа наши корисници, искористија субвенција од вредност од 40.000 денари од Општина Куманово и од влада на Република Македонија, остануваше нивна инвестиција од 9.200 денари, што беше стварно доста поволна цена и доста граѓани ја искористија оваа понуда. Цената на гасот моментално во предходните неколку месеци се движи од 52 до 54 денари. Тоа е пак поскапа цена која кумановчани се навикнати да ја плаќаат. Куманово газ продолжува со ширење на дистрибутивната мрежа, но за целосна гасификација на градот ќе бидат потребни 300 години. Оваа математика на директорот Митревски предизвика бура од реакции кај граѓаните на социјалните мрежи. Тој пак причината за ваквата состојба ја гледа во тоа што Општина Куманово нема капацитет да го финансира проширувањето на дистрибутивната мрежа, а државата не покажала интерес да помогне. За 17 години откако постои предпријатието, ние јавно предпријатие Куманово газ има 23 километри дистрибутивна мрежа, што е километар и нешто годишно. Ако го земеме фактот по физибилити студија која е правена пред неколку години, целосно Општина Куманово за да се гасифицира се потребни околу 350 километри. Ако продолжиме со ова темпо, тогаш доаѓаме до таа бројка од 300 години. Меѓутоа, ако се сменат работите на подобро јавно предпријатие, Куманово газ добие поголеми финансиски средства, тогаш гасификацијата би одела многу побрзо и Општина Куманово многу побрзо ќе биде гасифицирана целосно. Со зголемување на бројот на приклучоци се очекува и намалување на цената на гасот, велат од јавното предпријатие. Но гасификацијата ќе значи и спас од загадениот воздух во Куманово, кој последниве години во текот на зимата не пропушта да се најде на листата на најзагадени градови во светот. Користењето на обновливите извори е во експанзија. Дали доцнеме со гасификацијата? Изградбата и развојот на дистрибутивната мрежа се клучни за природниот газ да стигне до домаќинствата, со што би се постигнало добивање на поевтин енергенс и подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Природниот газ ќе биде како транзитен енергенс и ќе според нашето NCP, значи National Energy and Climate Plan, што беше прилагодено кон EU Green Deal-от, што беше усвоен пред неколку години. До 2050 година ќе се користи газ, но треба да знаете дека користењето на природниот газ ќе биде посебно за балансирање на целиот систем, бидејќи од обновливи извори, посебно од фотоволтаични централи, може да имате енергија во текот на денот, во текот на летото, во текот на ноќата, мора да имате некој енерген што ќе го балансира целиот систем, посебно во текот на зимата. И кога и најпотребен е, кога се зголемува и кога се постигнува пикот во користење на енергија и апсолутно не е задоцнето, ја мислам дека во наредните 25 години природниот газ ќе биде тој транзитен енергенс и ќе има огромна улога во обезбедување на изворите, на енергетските извори во државата. Во текот на целата ова грејна сезона, во текот на зимата, цената на природниот газ беше многу стабилна. Овој период се движи меѓу 20 и 30 евра по мегават час и во текот на целата зима беше меѓу 30 и 50 евра по мегават час, што е далеку поевтино од претходниве години која стигна дури 360 евра по мегават час. Ако ги следите регионалните берзи и тие поликвидните европските берзи и фьючерси предвидувања за наредниот период, нема очекување дека ќе се зголеми, бидејќи на тоа влијае, мислам, тоа се должи на намалената потрошувачка во Европската Унија и во целата европска територија. И големото производство, посебно во Блискиот Исток, во Афричките земји, од кај што се снабдува, во Норвешка посебно. И јас очекувам дека дури ќе има намалување, без разлика на тие жаришта што викате во Блискиот Исток и во Украина, јас очекувам дека нема да има дестабилизација на цените на природниот газ. Дури напротив, се очекува дека ќе има намалување заради намалената потрошувачка во Европската Унија.
Придобивките од користењето на гасот се големи, граѓаните ќе заштедат, компаниите ќе ја подобрат својата конкурентност. Гасификацијата носи и еколошки придобивки. Најлесно за адаптирање на грејење на гас ќе биде онаму каде што веќе имаат инсталирани системи за грејење. Треба да се инвестира и во замена на апаратите за домаќинства. Поевтина цена во електрична енергија, поевтина топлинска енергија за снабдување со топлинска енергија. Доколку се решат да направат дистрибутивна мрежа и да поврзат определени блокови каде што е економски оправдано, тие ќе добијат енергент кој што има возможува поевтино загревање на домовите ако имат котли и централно грејење на куќите. Ако сакаме дома во една зграда да внесеме газ, видите, мора да вложиме многу пари за придружната техника. Ако сакам да готвам на газ, треба да купам шпорет кој што ќе користи газ. Сепак, јас пак апелирам првобитно да се направи термоцентрала ТЕТО на газ, значи со комбинирано производство на електрична енергија и топлина за грејење, бидејќи еве што е главната причина. Значи, има голема експанзија на обновливи извори на енергија во Македонија, мислам на овие фотоволтаици, меѓутоа тоа производство е нестабилно. Значи, само имаме електрична енергија колку има сонце, батериите. Некои имаат батерија, некои не имаат, меѓутоа тие имаат многу мал капацитет. Во таков случај, кога нема сонце, тогаш се почнуваат, покриваат овие базно производство што прават како хидроелектрани, не достигаат тие, не стигнуваат тие со својот капацитет, но овие на газ што би се направиле, ќе ускокнат во тој период со производство да се стабилизира потрошувачката. Точно е дека е фосилно гориво, но ако ги споредите со другите енергенци, да речеме, ако го споредите со производство на електрична енергија, е 10 пати помала емисијата од користењето на природниот газ. Значи, ако за еден мегават произведена електрична енергија денеска, мислам, емисија на штетни гасови на CO2 е околу 60 микрограми за 1 мегават час, од користење на природниот газ е 6, значи 10 пати поголемо, помало. Или ако го споредите со користење на дрвна маса, тоа е околу 60 пати помало. За Скопје придобивките од газот би биле огромни во моментот заради локалното загадување на воздухот од несоодветно грејење на простори, на домови и простори кои што користат или дрва за грејење несоодветно, на неправилен начин, со неквалитетни печки, со влажно дрво. Меѓутоа, има објекти кај нас, и јавни објекти дури, што се уште се греат на нафта и на мазот. Тие вршат огромно загадување. Значи, ако таму се доведе газ, тоа е супер за Скопје. Не само за Скопје, за другите градови. Проблемот со стабилно снабдување со природен газ треба да го реши интерконекторот меѓу Македонија и Грција. Предвидено е да биде во должина од 123 км. Почетниот капацитет ќе биде 1,5 милиарди кубни метри годишно. Во овој период при крај е постапката за доделување на договор за градба. Моите очекувања се дека до крајот на овој месец ќе заврши све и конечно ќе започне изградбата на овој многу битен интерконектор за државата. И секако дека цената уште не ја знаеме, оти зависи цената ќе ја знаеме после договорот, али добрата вест е дека добивме далеку поевтини понуди од тоа што беше предвидено како косто за целиот проект. А колку ќе трае изградбата, по нашите проекции треба да заврши до крајот на 2025 година и многу сум оптимист дека ќе ја постигнеме таа цел, бидејќи навреме ја почнеме постапката за експроприација и тоа веќе е при крај. Јас очекувам дека нема да имаме одолговлекување заради завршување на постапките за експроприација и оптимист сум дека овој проект ќе заврши навреме и до крајот на 2025 година да се пушти веќе во употреба.
овој проект е од исклучителна важност за државата, бидејќи конечно ќе имаме алтернативи за снабдување и ги диверсифицираме нашите извори за снабдување, да, значи ќе можеме нашиот пазар да го снабдиме и од јужниот поток. Значи добиваме директен приклучок преку Десва до ТАП, до Trans Adriatic Pipeline. Ќе можеме да се снабдуваме од LNG терминалите во Грција, од Реветуса и од новиот што е веќе изграден во Александрополис. И секако дека нашата држава ќе може да биде како хаб да ги снабдуваме и нашите северни соседи, и Србија, и Косово, но и целиот пазар во централниот дел на Европа. И од тоа ќе имаме големи придобивки, бидејќи секако дека приходите од транзитот низ државата ќе бидат огромни, и секако дека ќе користиме ова рута за некако да се менува мапата за снабдување во Европа. И експертите се согласни дека патот кон стабилно снабдување со природен газ треба да го утвори интерконекторот со Грција. Тоа ќе биде нели над Солун и ќе биде клучката кој ќе влезе во Македонија кај Гевгелија, ќе се приклучи кај Неготино, навеќе нашата преносна мрежа што оди од бугарскиот дел преку Штип до Неготино на кај Битола. Паралелно треба да се изградат две когенеративни термоцентрали подитно. Едната во Битола, едната во Скопје. Во Битола, за да се обезбеди лесен премин, транзиција го нарекуваме, од јаглен кон природен газ, кога немаме доволно јаглен со природниот газ, кој што ќе работи у когенерација, ќе се обезбеди да биде цената на енергијата пониска од колку ова сега ненормално што плаќаме еден тон јаглен по 64-65 евра на берзата. Повеќе тоа се гледа од сигурносен аспект. Моментално газоводот што го доаѓа од бугарска граница до Скопје има е исковистен со околу 20%, значи само околу 20%, а ако работи тето до 40%, значи тој газовод воопшто не е исковистен последниве 25 години, иако после 25 години и повеќе. Значи имаме ние газовод, меѓутоа проблемот е за сигурност во снабдувањето. Еве, нели се случи после војната со на Русија со Украина, има случаи на може се јави прекинување на тој довод на газ од Русија или пак преку Бугарија. И во тој случај ќе останеме без газ, не само за некои мали објекти, туку индустријата, кај нас доста користи газ. И тоа би било голема штета. Од тој аспект мора да се направи нов интерконектор. Тука е крајот на уште едно издание на Само прашај. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.